вкупниот дефицит буквално може би е и поголем од она што значи капитални инвестиции. Така ли ќе развиваме економијата, така ли ќе кажуваме дека имаме развоен буџет и така ли ќе кажуваме дека Македонија гордо чекори напред кон другите земји во Европската Унија. Вака како што сме тргнале секоја година, добро кажа колегата Муковски. Бетер ќе биде, подобро нема да биде. И за тоа треба ние да гласаме, и за тоа треба ние да ви даваме поддршка во сето она што го правите. Некои кажуваат дека она што вие сте го направиле со овој ребаланс е дека не само капиталните инвестиции, вие кратите онаму каде што се работи за здравјето на граѓаните. Кратите онаму каде што треба да се инвестира за да нешто во оваа држава се врати и да може утре задутре некој да рачуна на некој користи од сите тие инвестиции, за да можеме утре задутре да ги враќаме сите овие ваши лудори кои што ги правите во државата. Како можете да си дозволите како министер за финансии, лидерот на вашата партија да оди низ Република Македонија, да ветува брда и долини и работи кои што 10 години не успеал да им ги реши на луѓето, сега преку ноќ кога кожата му е на продажба, да кажува и да ветува работи кои што се нереални и не се остварливи. А згора на тоа вие да одите и да ги молите странцине и да кажувате дека ни се потребни пари од еврообврзницата за да можеме да излеземе на крај. Вие бевте и директор на управата за приходи. Имаше изјави дека од еврообврзницата ќе сте враќали ДДВ. Па кај се тие пари што ги плаќаат граѓаните? Знаеме дека оние кои што имаат пари за враќање на данок на додадена вредност, должни сте во рок од 30 дена да им ги вратите парите, освен ако со законот не е предвидено дека има контрола или дека има некакво сомневање. Зошто се толку тие закаснувања, а од друга страна кажувате дека инвестирате, им помагате на предпријатијата? Овде кога ве слушнавме кажувате дека големи пари ќе користите и за она што се кажува за проектот Македонија вработува. Сте им објасниле ли, министре, или некој од правниците, или некој од пратениците на ВМРО ДПМН, на оние кои што ги користат тие бенефиции за вработување на луѓе од 29, 35 години и 50 години? Сте им објасниле дека сте вметнале член со кој што доколку 2 месеца не добијат плата и не исплатат плати, не ги платат придонесите, го губат сето тоа, па дури и назад, кога биле субвенционирани да не плаќаат придонеси, и тие треба да ви ги платат. Затоа овде кажувате дека ќе имате зголемување на придонесите, а тоа е веројатно дека на сите оние кои што можеби и заради тоа што државата не им ги исплатила сите средства кои што им ги должи на фирмите низ Република Македонија, не можеле да навреме исплатат плата и сега кога ќе ги изгубат тие субвенции, кога ќе требат наназад да ги плаќаат сите тие придонеси, ќе им лупнете од септември па натаму да плаќаат и така ќе ги зголемувате придонесите. Тоа е мамење и манипулирање со македонската јавност. Понатаму, кажувавте овде дека сето она што го правите и она што ни се зголемува каматата на евроврзницата и она што го правите со ребалансот на буџетот, виновен е не никој друг, туку опозицијата, виновна е политичката криза. Тоа е исто, господине министре, како комшијата кога ќе дојде да ми каже дека моето дете или деца се дрогираат и одат во казино да се коцкаат. Јас не само што нема да му верувам, туку да го направам дека тој е виновен и дека тој е кривецот што моите деца го правеле тоа и тоа. Така се однесувате и вие, вината која што вие комплетно ја носите за ваквата ситуација во Република Македонија, комплетно да ја префрлите на опозицијата. Што треба ние да правиме? Да застанеме и да не зборуваме за она се што сте го правеле и се уште го правите. Да не зборуваме дека од обврзницата огромен број на фирми
веќе сте им пратиле емисари да им кажуваат че ви ги платиме парите, ама 10% ќе ги платите таму и таму. Извлечете ги како знаете и умеете. Ќе ви го вратиме ДДВ-то, ама ќе направите тоа и тоа. Така ли ќе водите економија и така ли ќе развиваме економијата? Секаде почнувате, а никаде не ги завршувате проектите. Сигурно од овие капитални проекти кои што овде цело време ги кажувавте. Кажувавте дека и растот, бруто домашниот производ бил зголемен од 4-5 милиарди, колку беше од 2006 година, на 9 милиарди. Реално е зголемен или она што би рекле ние направен е само на некој начин да кажеме дека номинално е зголемен бруто домашниот производ. Затоа, ако кажете дека 3 милиарди и 600 милиони евра сте само задолжени, кои што ги знаеме, уште колку должите никој не знае на предпријатијата по основ на неплатени фактури за извршени услуги, по основ на она што значи повраток на ДДВ и да не зборуваме уште за ред други работи. Ама секогаш го правите тоа на тој начин како што минатата година за поставување на една цевка само по главната улица во село Барвеница направивте договор со една фирма дека ќе ја исплатите работата која што ќе биде завршена за годинава, да биде исплатена до крајот на идната година. За жал, тоа што го поставивте како цевки, се уште стојат тие цевки мртви. Овде во буџетот немате средства и ги намалувате средствата за канализациони мрежи преку 100 милиони денари. Зарем сите оние граѓани кои што платиле на тие населени места, сметате дека не заслужуваат да направите одвод, па после ако сакате правете пречистителна станица, ако не сакате пречекувајте ги во бродот фекалиите, не само од Барвеница, туку од сите населени места, од Гостивар па надолу до Скопје. За тоа треба да се погрижите и таму да инвестирате и таму да финансирате. Кажувате дека инвестирате, одете и проверете го патот Бошков мост Дебар каков е. Се бунат граѓаните од толку широк пат што имале, сега новиот го правите со половина метар потесен, а се кажувате дека градите и подобро луѓето викаат да не градите или да изградите помалку, ама да го изградите онака како што треба. Имате ли вие надзор, имате ли стручни екипи да знаат што е тоа регионален пат, што е тоа магистрален пат? Да не зборуваме патот кој што го правевте од Чегране до Барвеница. Одете, проверете Теново, Стенче, Радиовце, дали тој пат личи на регионален пат или е тесен пат во кој што возилата за да се узминат едното треба да допре. Ако веќе ги користите парите не од буџетот од Светска банка, искористете ги парите правилно, инвестирајте ги онаму каде што треба. Инвестирајте во она што утре, задутре ќе даде корист на државата. Она од кое што идните генерации ќе го полнат буџетот. Како мислите да развивате економија кога буквално на сите оние кои што работаат во државава, тоа се домашните инвеститори, ги ставате во неравноправна положба со странските инвеститори? Како можете да дозволите да една фирма сите работници да ги отера за еден месец под завод за вработување, за да повтор пат ги искористи бенефициите за Македонија вработува? Тоа ли ви се проектите за да ги богатите оние кои што веќе се богати? Кои странски инвестиции ги кажувате кога секој оној кој што овде инвестира, освен она што го зголемува бруто домашниот производ, ниту еден денар не се слева овде во Република Македонија, во ниту еден фонд. И затоа ни трпат и пензискиот фонд, и здравствениот фонд, ни трпи секој фонд кој што зависи од вработените. За сметка на тоа, слушаме и таму каде што имате превработеност, каде што во една институција седат и по 15 луѓе, а тројца може да ја завршат работата, а и тие тројца не работаат бидејќи гледаат што се случува околу нив, да плаќате толку луѓе,
се на терет на граѓаните на Република Македонија. Во право се некој кога ќе речат дека ова не може да го издржи и голема економија. Во право се кога ќе кажат дека сите во Република Македонија трчаат да фатат државна работа не за да работаат, за да седат. Македонија пат ви должеше и ви должи се уште 17 милиони евра за неплатен данок на додадена вредност. Како се толерира една јавна институција, а да беше едно малечко приватно правно лице, за 1900 динара им плаќате опомојни. До тоа дереже се сведе финансиите во Република Македонија и затоа сте сега алчни по она што значи земање на и давање, односно обврзница и парите од 450, 500, колку вие само знаете колку ви требаат во вашиот буџет. Сметате ли дека со сето она што го правите, не правите финансиско злосторство на Република Македонија? Сметате ли дека она што ви го кажавме, дека ве поставуваат само да ве искористат како алатка во она што значи корумпирање на Република Македонија, сето тоа се обистинува пред очите на македонската јавност? Сметате ли дека ако сега правите ребаланс и ги намалувате инвестициите, ги намалувате на сметка на онаму каде што министерот Ставрески, за да не зачути и да не поднесуваме амандмани, ги ставаше токму да бидат финансирани од овој буџет? Каде е финансирањето на проектот на регулација на коритото Вардар во Јегуновце, кое што оваа година требаше 20% да биде реализирано, за да може луѓето при секој дожд да немаат поплави во нивниот регион? Каде се парите кои што ги ветивте дека во 2015 беше обетено дека ќе се доработи, а во 2016 ќе биде пуштена и втората траса од Клучката кај село Бравеница? Сте виделе ли вие некаде да има излез, а да нема влез за некое населено место? Исто како што се дешава и во Република Македонија. Излегувате со куферите и не мислите да се враќате. Тоа вие го правите и за тоа после знаете и да се фалите дека нешто сте направили. Подобро такви работи да не ги правите, подобро фатете една работа и завршете ја барем до крај. Сето она што го правите со земањето на парите, да кажете и да излезете пред јавноста дека тие пари како нашата власт која што била тогаш, може би грешели и тие, ама ги зеле да прават хидроцентрали, ги зеле да прават и автопатишта, господине Муковски, а не од Јоже, односно Јосип Броз Тито, кој што и името не сакате да му го спомнете, ама ушти во Вевчани одиш по тие патишта кои што тој ги направи. Затоа, колеги, она што го имаме, треба да го одржуваме. Ама сите овие 10 години, барем вие што патувате низ Западна Македонија, барем вие кои што доаѓате од тој регион, гледате дека зарем она што ви го оставивме како автопатишта денес личат на автопатишта. Зарем не гледате дека од толку вработени во Македонија пат нема луѓе да се најдат за да ги очистат автопатиштата од жицата до жица, како што треба да биде во секоја нормална, цивилизирана и европска држава? Зарем не гледате дека расте буквално јасики, растат и дрвја по асфалтот каде што одите по патот? Личи ли тоа на автопат по кој што треба да поминуваат туристи за Охрид? И сега ќе ми кажувате дека нека не се секираат, че има плати за администрацијата, бидејќи таа ни е потребна да носи по 25 луѓе, че има пензии за оние кои што ги очекуваат пензиите, че има за социјално ранливите категории, ама дозволете ни натерајте опозицијата да ги земеме оние 450 милиони евра, кои што ќе ги враќаме во идните генерации 650 милиони евра. За тоа ли се борите, за тоа ли брзате да го донесете наврат на нос и овој ребаланс на буџетот? Има ли нешто со кое што ќе задрете во нашите чувства и емоции дека еве овие најпосле сакаат нешто да инвестираат? И тогаш повторно не треба да ви се верува, бидејќи овде се превартувавте. А ве поддржавме и кажував и тогаш не гласав.
за кинеските кредити дека ќе ги покрадете. Се обистини и тоа дека и од нив успеавте 25 милиона евра да ги земете, а патиштата уште не се ни половина изработени. И тоа ќе го плаќаме во идните генерации. Не одговара министерот кога го прашувавме и него и неговиот претходен премиер. Дали од управата за јавни приходи пратиле во ВМРО ДПМН да проверат од каде им се 13-15 милиони евра за да купуваат објекти низ цела Македонија и да градат такви згради. Од каде им се оние сите пари кои што им ги ветуваат на граѓаните, за да може оној кој што е најголем манипулатор во државава да може и понатаму да ја манипулира јавноста. Господа Вировиќ, Владанка има реплика. Повелете. Почитуван колега, иако за ребалансот кажавте минимално, јас нешто ќе ве прашам, што е разликата, еве, со бројки ќе одиме. Што е разликата помеѓу тоа што пред 2006 година, кога дојдовме на власт, ги намаливме придонесите на 26,5% и со тоа директно стопанскиот сектор доби 6% поени помалце да плаќа према државата. И што и ден денеска останати се истите стапки. Што е тоа што ги намаливме повластените стапки на 5%, ја проширивме таа листа? Обратно од она што го направивте кога бевте на власт, ги зголемувавте тие процентни стапки. И што би било и што би се случило во Република Македонија, кога ДДВ-то би се зголемило како во сите останати земји во опкружувањето, повеќе од 20%. Имаме две можности, почитуван колега, или да ги зголемиме